Во нашиот живот најголема радост се секако децата. Откако ќе се родат, целиот наш свет почнува едноставно да се врти и епицентарот на сите наши случувања се токму децата. Од друга страна пак честопати животот може да ни приреди и безброј несакани нели ситуации и секако препреки кои што ќе мораме да ги предбродиме. Не секогаш излегува онака како што сме планирале или пак сме замислувале. Кога ќе се соочиме со такво нешто, разочарувањето е поголемо, очекувањата пропаѓаат, а животот едноставно не станува безмислен. Караниците и разделбите помеѓу партнерите директно влијаат секако на децата, иако ние и повеќето од нас мислиме поинако. Додека пак разделбата нивна станува и делење на детето. Бројни примери имаме во општеството кои што потврдуваат стапката на разводи во Македонија, а помалку вистини кои што се кажуваат едноставно во јавноста. Животни приказни и голготи кои што често сакаме да ги игнорираме и ние, а богами и самите институции. 6 години поминати во борба со институциите, борба со партнерот, борба со општеството се навистина предолг период. Во кој што едноставно, доколку не сме нели при здрава свест, можеме да се изгубиме и себе си на тој пат на таа борба. Од каде да најдеме сила тогаш едноставно да се избориме? Од каде да најдеме поддршката за да се подпреме барем малку, за да собереме снага за борбата која што не очекува понатаму. Сето тоа ќе го запрашаме во продолжение господинот, односно професор Атанас Илиев, кој што едноставно ме инспирира, односно неговата животна приказна, голгутата која што преживува, ме инспирира да го започнам овој разговор вака, да го најавам овој разговор вака, малку по да кажам трогателно господине Атанас, меѓутоа доволно на некој начин да го опише почетокот на нашиот разговор. Најпрво добро утро и добро дојдовте во ЈСК Македонија. Добро утро. Поздрав до гледачите на сите телевизија, ви благодарам за поканата. Јас ви благодарам секако за вашата соработка и за вашето присуство, затоа што како што кажав, бројни вистини, бројни вакви проблематики ги имаме во општеството, честопати се сокриени или пак игнорирани, не само нели од самото обкружување, туку и пред се и од институциите. Вашата голгута трае повеќе од 6 години. Толку период вие не можете да се видите ќерката која што вашата сопруга ја одвела во Србија. Исто толку време и вие се борите со нашите институции и тамошните институции едноставно. Да започнеме од самиот почеток. Господине Атанас, професор Атанас, како се случи, како започна едноставно вашата борба? Тоа е тешка и трогателна приказна за која е многу, многу овај тешко да се зборува, посебно кога се знае дека се работи за дете. Сето тоа започна на третиот ден на Божик, 9 јануари 2011 година, кога мојата тогашна сопруга, госпоѓа Мирина Ненадовиќ, под изговор дека оди да ги пости нејзините родители во Шабат Србија, го поведе со себе и нашето дете, и од тогаш се губи секој трак, таа реши да остане таму на еден подол начин, на еден подобен начин, значи го изнесе детето од Република Македонија, се со цел значи да му го оскрати правото на другиот родител и да го оддели од семејството и од моите најблиски во Република Македонија. Јас во почеток не верував дека може тоа да се случи, дека дете може да не биде во контакт со родител повеќе од 6 години. Меѓутоа, кога ќе тргнеш да ги оствари своите права, низ институциите на системот, едноставно се покажува дека се вртиш во некој магичен круг во кој едноставно нема решение. За жал, и од другата страна, и од мојата сопруга поранешна, значи нема смисол и нема чувство дека детето треба да има двајца родители кои му се неопходно потребни за негов правилен психофизички развој, со цел значи да се овозможи контакт на таткото, во случајот јас, нели, од Република Македонија, и контакт со моите најблиски во Република Македонија, да му се овозможи на детето покрај српскиот јазик да го научи македонскиот, покрај српската култура да ја запознае македонската, да има баба покрај таа што има во Србија, да има баба и во Македонија и да можат и моите најблиски да се радуваат на моето прекрасно дете, исто како што радуваат и тие роднини негови кои се во моментот во Република Србија. Самото заменување на вашата сопруга, долг период вие се борите со не само со институциите, како што кажав, овде во Македонија, туку и со тамошните институции. Голем број на проблематики се излезени конкретно од вашата борба. Односно, вие, всушност, не сте разведен законски во Македонија.
Од српските судови сте таму разведени. Барањето ви е, односно, самото решение за развод ви е доставено тука. Се е некако, како што ми објаснувавте, толку комплицирано, но едноставно мислам дека компликацијата најмногу е предизвикана од онаа несоработка на институциите која што имате тука. Без никаква насока, барем, да ви кажат каде да се обратите, каде да ве насочат, каде да ги остварите своите права, едноставно сте препуштен, господин Атанас, сами на себе си, да, како што кажавте, да талкате низ тој магичен круг, односно низ тие судски лавиринти, институционални лавиринти, се со цел да најдете некое решение за да добиете барем неколку часа контакт со вашето дете. За жал, институциите на системот на Република Македонија се поставија многу чудно во овој случај, посебно што се однесува за постапката на развод на брак. Таа постапка е започната пред скоро 6 години, на 21 ноември 2011 година, и интересно, скоро и за Гинис постапката се уште трае. Според член 41 од меѓународното овој приватно право е јасно која е јурисдикцијата на нашиот суд и дека тој е меродавен да го суди разводот на бракот, бидејќи имаме, значи, место на последно живење, Скопје, единствено место кај што сме живееле со мојата поранешна сопруга. Значи, бракот е случен во Република Македонија во Скопје, детето е родено во Македонија во Скопје. Значи, единствено каде што може да се разведе бракот, според сите меѓународни закони и според конвенциите на Европскиот совет, е местото, прво местото на последно заедничко живење. За жал, по поднесувањето мојата тужба за развод, почна на серија на одложување на судски процеси, во кои едноставно судичките судии, значи, кои го судија тој процес, а беа повеќе, значи, едноставно го игнорираа барањето, ги одложуваа процесите, за на крај, после неколку години одложување, да се сетат дека треба да побарат од судот во Република Србија, дали таму има донесено пресуда. И таа пресуда се чекаше. Се чекаше, додека конечно не стигна парче хартија, кој ми беше дадено во фотокопија на српски јазик, и на цинични начин ми беше кажено дека, еве, ви имате пресуда што барате. Таа пресуда не е валидна во Република Македонија, не може да произведе правно дејство, бидејќи самата постапка за развод на брак во Република Србија, значи, е без моја покана, без моје присуство, кај крај бе тој суд не може да суди за брак случен во Македонија, за последно место на живење во Република Македонија. Меѓутоа, за жал, и оние документи што се таму издадени покажуваат дека се работи за груп фалсификат. Например, на моето дете му е издадено избор од матична книга на родените од Обштина Шабац со ист матичен број кој има Република Македонија. Што едноставно покажува на еден криминал и на одреден начин, каде што исто така во издадена потврда дека за цело време живеело во Република Србија, значи од тамошните органи, значи што се поставува дека ако и таму се суди, тоа било сизифска работа да се докажува дека документите што ги издале нивните институции, значи се надвор од важност. Колку центрите за социјална работа ви излегува во пресрет? Која беше соработката од нив? Центарот за социјална работа е клучен тука, значи, за давање мислење како да се промени во постапката. На почеток, значи, јас бев распнат помеѓу три одговорни во Центарот за социјална работа, каде што бев обсипан со прашања што барам од нив и зошто баш нив ги се обркам, кога не сум гледал кај ми бил паметот од каде сум ја нашел баш таа жена. Прашањата се такви кои ми беа поставувани што го надминува, значи, културата на оваа емисија за да ги кажувам овде. Меѓу другите прашања, значи, имаше навредливи прашања зошто ти како родител, татко, се грижи за своето дете. Ајде, пушти таму и остави ја работата. Центар за социјална работа при Скопје се уште нема дадено мислење до Основниот суд во Скопје како да се реши старателството во однос на моето грабното дете, малата Лилјана. Во однос на другата постапка што ја презеде Министерство за труд и социјална политика е постапката за постапување по Хашката конвенција за меѓународно грабнување на дете. Постапката е преземена уште во даешната, мислам, беше во февруари 2012 година. Постапката е спроведена преку Министерство за труд и социјална политика до
соодветните надлежни органи во Република Србија. Според оваа конвенција, доколку се случи меѓународно грабнување на дете, детето треба да биде вратено во земјата каде што тоа живеело и едноставно од тука да се продолжи процесот. Меѓутоа, за жал, ова постапка беше решавана во судот во Шабац, таму има документи кои се смешни, значи во кои прашуваат зошто и како дошло и заклучуваат дека не се работи за меѓународно грабнување дете, туку детето и прибеге на мајката и таа може да го носи каде што сака. И тоа како да е неизна и случива собственост. Нашите институции ја добија таа пресуда по некаде време од 2,5 до 3 години. Таа пресуда ми беше врачена во просторите на Центарот за социјална работа во Скопје од господинот Каришич, исто така на српски, непреведена и исто така цинично. Значи, јас тогаш подпишав дека ова не го разбирам, дека сакам да ми биде објаснато како е тоа. Значи, ако нашите документи према Србија одат по дипломатски пат преведени, зошто не се почитува реципроцитет? Меѓутоа, ни кажа, тоа е Србија, да беше друг случај, да беше случајот со Франција, Белгија, земја од Европска унија, ќе се случајот многу подобро ќе се реши, многу покултурно, меѓутоа едноставно со Република Србија ние не можеме да соработуваме на овој план. Тоа е навистина катастрофален изговор и едноставно оправдување од страна на институциите и кој што треба да ви бидат во ваша служба, а не да едноставно ве до деградираат и омаловажуваат при сета нивна постапка, односно и нели при секое ваше обраќање. Но, господине Атанас, вие сте само еден човек кој што јавно излегол, проговорил за својата собствена голгота, односно со сета она борба која што ја преживува. Што е со останатите случаи? Запознаен од нели состојбата во општеството, сите оние осуди, предрасуди кои што откако ќе проговорите, ќе ги дочекате едноставно и ги очекувате да ги слушнете од оние вашето најблиско окружување, дали е тоа причината да се помалку излезат јавно проговорат за ваквите случувања, за ваквите проблеми со кои што се соочуваат, пред се нормално? Не само дека ќе се искажат за проблемот кој што го имаат, не само ќе се искажат за борбата која што ја водат толку години, може би години наназад, туку и за проблемот кој што го имаме веќе од самата наша поидовна точка која што треба да почнеме, односно од институциите. Прво, бројот на случаи во Македонија, според моите согледувања, што ги имам, а претежно тоа се контактите кои ги имаме со моите пријатели, значи кои се на Facebook и кои се во рамките на иницијативата за рамноправно и заедничко родителство и после развод, иако јас се уште званично Република Македонија после 6 години не сум разведен. Значи покажуваат дека многу е тешко психички и емотивно да се изнесе една таква состојба. Ние таа состојба, значи ја преживуваме, денонокно ја преживуваме, денонокно ги сонуваме нашите деца и сакаме да се доближиме кон нив. Барем на еден начин. Денеска постојат многу начини како може тоа се реши. Имаме комуникација што може се оствари преку интернет и децата да не бидат близко до нас и да контактираме. Ние сакаме да бидеме активни чинители во животот на нашите деца, да учествуваме во нивниот развој и да придонесеме тие да бидат здрави, емотивни личности кои понатаму значи нема да имаат проблеми во нивниот живот. Тешко е да се зборува јавно. Тешко е, бидејќи тоа едноставно потресува. Меѓутоа и неохрабрувањето од институциите на системот. Јас во еден мој статус имам напишено дека непостапувањето на Центарот за социјална работа, недавањето мислење и игнорирањето на моето барање за развод од судот или недонесување одлука охрабрува и идни такви однесувања, бидејќи, значи ако некој може да изнесе дете од Република Македонија и 6 години не дозволува контакт со тоа дете, а при тоа нема никакви санкции, што очекуваме за понатаму? Едноставно, ако функционираат институциите на системот, ако функционира правдата во Република Македонија, тогаш и луѓето ќе се охрабрат да зборуваат и да бараат правда. Правдата е категорија која му припаѓа на секој човек. Правдата треба да биде загарантирана, а не да биде привилегија за некој. Не сакаме да бидеме дискриминирани како родители. Јас како родител не сакам да бидам родител во втор ред и сакам активно да учествувам во развојот на своето дете. Исто така и мојата мајка сака да го
биде своето внуче, кој го носи нејзиното име. Мојата мајка е 84 години и сака да го гушне своето внуче исто така како нејзината баба, што е во Шабац, Република Србија. Едноставно, зборуваме за равноправност. Равноправност не само на родителите, кои едниот слушање се вика мајка, а другиот татко, а кои се равноправни, бидејќи детето е створено со љубов на двајцата родители, туку и за широката околина во која тоа дете работи. Едноставно, родителите постават подкрепа на детето. Подобро е кога се лета со две крилија, многу е лошо ако има само едно крило на кое може се подкрепа. Како ќе остане подоцна веќе со созревањето на детето да измери, да одлучи зошто вие сте се разделиле. Секако да си има некоја собствена замисла и некој собствен пат по кој што ќе се води, одбирајќи го едниот или двајцата родители. Тоа е одлука веќе понатаму на детето. Ја дадовте, како што кажавте, поддршката за иницијативата за еднакво и одговорно родителство по развод. Која е суштината на таа иницијатива? Суштината на иницијативата за равноправно и еднакво вредно родителство после развод е да нема дискриминација помеѓу родителите. Како што реков и предходно, значи зборуваме за родители. Во нашите судски постапки што се водат во Република Македонија, а и во на Балканот, тоа не е случај во Европа, каде што едноставно, значи тоа споделено старателство е вообичаено да се прави. Значи кај нас 97-98% од одлуките на судиите, значи по развод на брак, го доделуваат детето на чување и издржување на еден и чување и одгледување на еден родител, додека другиот родител е маргинален. Тој учествува во развојот на своето дете единствено можеби преку плаќање на алиментација и неделно или месечно ограничени часови на видување. Меѓутоа, иницијативата за одговорно и рамноправно родителство и после развод сака тоа да го промени. Сака да го вклучи и другиот родител кој е дискриминиран и кој е неправдан, бидејќи според законот и според уставот и на Република Македонија и според сите светски норми, значи сите луѓе се подеднакви, имаат своји еднакви права. Значи зошто да немаме исти права и во однос на децата? Тоа се однесува секако за оние родители кои сакаат да учествуваат во развојот и да учествуваат, значи, во воспитувањето на своето дете и да посветат време за негово одгледување. Не зборуваме за тие родители кои од разноразни причини ги напуштиле своите деца и едноставно не сакат да се грижат за нив. Ние сме одговорни родители, сакаме да имаме значајен удел во своето дете, сакаме нашиот глас да се чуе. Да не детето биде, значи, само индоктринирано од една страна, да го видат и другиот родител, да имаат еден поширок хоризонт на нивното делување, едноставно, значи, цело е кога има се едно дете, кога има двајца родители, па макар биле тие на различна географска оддалеченост, има можности, доколку се сака, има зимски распусти, има летни распусти, има можности за патувања со авиони, денеска има ефтини карти каде што може да се патува, дури стюардесите ги придружува на запад, значи од Франција, од Велика Британија ги придружуваат тие деца додека одат од една во друга земја, бидејќи сега Европска унија е исто така, значи една големо семејство, за да можат родителите, децата и родители да ги остваруваат своите права. Се работи за основни човекови права, правата на детето да остварува контакт со своите родители и правото на родителот да има контакт со своето дете. Слушајќи ве и нели кога контактиравме договорајќи се за вашето гостување, емоциите се пресилни кога ќе се разговара нормално за ваквите теми. Колкава е бројката на родители кои што едноставно дадоа поддршка за оваа иницијатива? Дали е голема бројката? Без оглед дали се работи за мајките или пак за татковците? Тука се вклучени, да расчистиме, не станува збор нели само за татковци, поддржувачи на оваа иницијатива? Тука станува збор за поддржувачи за иницијатива кои се залагаат за еднакво вредно и равноправно родителство и на двајцата родители, и на мајката и на таткото. Токму така. Така што не правиме разлика во однос на пол. Не сме да има дискриминација ни по полова, ни по национална, ни по верска основа. Никој нема повеќе право затоа што е машко или женско, затоа што е мајка или татко. Тука зборуваме за родител. И двајцата се родители. Значи има дискриминирани и мајки, и татковци. Значи тука не правиме разлика.
Едноставно, значи, сакаме да бидеме рамноправни. Таа рамноправност нема да ја мериме на вага, меѓутоа да постигнеме што е можно поголема балансираност на учеството на едниот и другиот родител во животот на детето и балансирано присуство, значи, на детето во животот на родителите. Едноставно, еден родител има афинитет кон една проблематика, другиот кон друга проблематика. Едноставно, можат да му дадат се најдобро на своето дете, бидејќи и 20 родители го сакаат своето дете подеднакво. Подеднакво. Нема родител кој, верувам, кој не го сака собственото дете и кој не му сака добро. Затоа, значи, детето треба да има еден широк хоризонт. Исто така, значи, оние иницијативи кои се веќе реалност во Европа, кои се, значи, применуваат таму и кои дале добри резултати, значи, треба да се применуваат и кај нас. Иницијативата за еднакво вредно и рамноправно родителство, можеби број преки преку 1000 членови, тоа се луѓе засегнати директно, меѓутоа и луѓе да индиректно засегнати како членови на фамилиите на родители кои едноставно не можат да остварат контакт со своето дете. Пред неколку дена имав контакт со една баба, значи, која кажа дека исто така нејзиното внуче, кој е родено на ист датум како и мојата ќерка, во иста година, во исти месец, исто така е изнесено во Србија од нејзината мајка и ги преживува истите голготи нејзиниот син. Меѓутоа, значи, ево, некупати родителите, бабите, дедовците ја преземаат таа иницијатива, бидејќи навистина тешко да се зборува за една ваква проблематика која длабоко емотивно ги засека чувствата на секој онеправдан и повреден човек. Едноставно, а јас не сакам да се чувствувам како државен во вторет во ова моја република Македонија. Сакам да ве прашам на професоре, 6 години веќе не сте ја виделе малата Лилјана. Колку годинки има сега? Лилјана е родена 2008 година, сега наполни 9 години, сега е малку нешто повеќе од 9 години. Тоа е веќе зрело девојче, може да комуницира, може да патува, може да остварува контакт, може да споделува знаења, може да се комуницира со неа, така што верувам дека ево со помош на институциите на системот, со помош и ова емисија ќе даде ке свој придонес да се актуализира повеќе овој случај, макар што верувам дека сите го знаат, бидејќи сум остварил контакт и со центрите за социјална работа, и со Министерство за правда, и со Министерство за надворешни работи преку давање на дипломатска нота до Република Србија, и преку Министерството за внатрешни работи со барање за постапување преку Интерпол за меѓународно грабнување на дете. Исто така запознаени се детската амбасада Мегеш и јавниот правобранител кој ни даде насока за постапка по меѓународната Хашк конвенција за меѓународно грабнување на дете. Институциите запознаени беше и поранешниот парламент на Република Македонија, каде што имаше и пратенички прашања за ова случај. Меѓутоа, молкот на институциите едноставно е зачудувачки. После 6 години да немаш развод во Република Македонија е навистина чудно. Ако се горде Македонија со тоа, браво. Посебно судиите кои судат на своји државини во Република Македонија, кои елементарното човеково право на моја слобода ми го ускратуваат повеќе од 6 години. Благодарам навистина господин Атанас за храброста пред се јавно да излезете со свои ставови, нормално, секако со критички осврт кон несработката на институциите. Се со цел, нели, подигање на свеста на оние засегнатите кои што можат да променат, навистина, да излезат во пресрет на оние кои што ја бараат правдата, на оние кои што се соочуваат со проблем кој што едноставно им е наметнат како проблем. Дополнително, проследувајќи определени последици за борба која што траете. Може би, ако не 6 години, може има случаи и со повеќе години. Мојата првенствена цел на ово обраќање е да пренесам јасна порака да никому и никогаш повеќе да не се случи вакво грозоморно грабнување на дете, а институциите да го превенираат секаков можен начин на изнесување и грабнување на деца од Република Македонија. Едноставно, денеска постојат биометриски исправи. Моето дете е изнесено со биометриски пасош на Република Македонија во Министерството за
За внатрешни работи постои евиденција дека моето дете е изнесено во Република дека моето дете е изнесено во Република Македонија и едноставно досега Република Македонија не достасува. Тука секако ево и иницијативата за одговорно и равноправно родителство предлага свој измени во законот кај што едноставно не се дозволува, значи подолг престој на дете од Република Македонија во странство, подолг престој е 30 дена доколку нема дозвола од 20 родители, а тука би сакал да кажам дека треба се разликува значи посета, одбор на дете кој е со ограничен престој од изнесување и подолг престој на дете се со цел со намера, а ова е очигледно веќе намерата. Прво ми вика, ево од кај знаеш дека детето нема да биде вратено. Денеска поминаа 6 години, доказот е очигледен, бидејќи ако институциите постапуваа онака како што треба, до ова немаше да дојде. Исто така, значи непостапувањето охрабрува нови дела кои ќе бидат од штета на родителите и на децата кои се, значи, државени на нашата земја. Едноставно треба закони кои ќе го променат тоа, иако и постоечките не се така лоши, меѓутоа нивната примена за жал е катастрофална. Навистина е катастрофална. Благодарам, професоре, навистина за вашето учество во ова утренско издание. Благодарам на за поканата и за можноста да ги изнесам своите ставови во врска со дискриминацијата што ја трпам како родител на градното дете и едноставно да помогнам во расчистување на многу случаи на родители кои што имаат проблем со видувањето на своите деца. Верувам дека овој мој настап на телевизија Сител, за што ви благодарам, ќе придонесе за јакнење на свеста и за јакнење на институционалните капацитети на институциите во државата со цел да се справат со овој горлив проблем. Ви благодарам. Навистина ви благодарам и јас.